Ne pomina ni 2 godine od Втората Балканска војна, а Македонија стана едно од боиштата на Првата светска војна. И покрај отпорот, македонците присилно се регрутираа во 3 армии и присилно се бореа на двете противнички страни, силите на Оската и на Антантата. Македонскиот народ беше сведок на уште една крвава пресметка меѓу неговите завојувачи Србија, Бугарија и Грција. Над 1.200.000 луѓе во 1918 година беа во Македонија и се подготвуваа уште еднаш македонските полиња, планини, села и градови да ги претворат во гробници на војници од разни националности и на македонското цивилно население. Уште во екот на војната во 1917 година, во говорот во бугарскиот парламент, познатиот социјалист Димитар Благоев отворено ќе истапи во прилог на македонската народна посебност и ќе укаже на фалсификатите што на тој план се прават во Бугарија. Во текот на војната, во своите написи и истапувања во Русија, Мисирков барал обединување и автономија на Македонија. Со исти барања се огласуваше и македонската емиграција од Швајцарија и од Америка. Затоа, колку била распространета оваа желба и колку длабоки биле незините корени во самата Македонија, зборува извештајот на српскиот општественик Јован Хаџивасилевиќ од 1918 година, кога соопштува за расположението во Воденско и Леринско. Една од главните идеи која овде го занимава словенското население е идејата за автономија на Македонија. Со Версајскиот мировен договор од 1919 година беше направена уште една мала корекција на картата на Македонија. Струмичкиот округ беше приклучен кон кралството на србите, хрватите и словенците. Попусти беа апелите и меморандумите на македонските прогресивни сили на Македонија да ѝ се даде автономија. Во ова време Димо Хаџидимов, најпознатиот идеолог на левицата во македонското револуционерно движење, се огласи со книгата Назад кон автономијата. Пол Христов со Македонија да остане на македонците, а серската револуционерна група порачуваше дека ослободувањето и осамостојувањето на Македонија не е непријателски акт спрема соседните народи. Залудни беа истапувањата во полза на македонската кауза на многумина прогресивни луѓе од светот, па и на професорот на Универзитетот во Лозана Ричард Рајс, кој истакнуваше: Вашите бугарофони порадо би ги нарекол македонци. Македонскиот јазик личи исто толку на српскиот колку и на бугарскиот. Факт е дека македонскиот не се зборува ни во Софија, ни во Белград. Тој е посебен словенски јазик. Според мене, македонецот не може да се нарече ни бугарин, ни србин, туку просто македонец. Версајските миротворци ја потврдија територијалната поделба на Македонија и благодарение на судирот меѓу Србија и Бугарија, Грција го доби најголемиот дел од Македонија, односно 51% од целокупната македонска национална територија. Продолжи тројната асимилација на македонскиот народ. Македонскиот јазик беше забранет и во сопствените домови,
а од македонците се правеа бугари, срби и грци. Најтрагичната несреќа за Македонија по овие делби беше насилното масовно преселување на македонците од Егејскиот дел. Уште за време на Балканските војни, грчката војска при настапувањето го протеруваше македонското население и уништуваше цели градови и села со цел македонците да ги истера од сопствените огништа. Веднаш по Балканските војни, во Егејска Македонија беа населени близу 150.000 грци од Тракија и од Бугарија. И по овие војни, грчката држава продолжи да прави се што беше во незините можности, со сила да исчисти територијата на Егејска Македонија од македонското население. За таа цел со Бугарија и со Турција ќе прави спогодби за размена на население и во замена за грци и луѓе од други националности го протеруваше македонското население. По силата на Неискиот мировен договор од 1919 година и Конвенцијата за така наречената доброволна размена на население меѓу Грција и Бугарија, од Егејскиот дел на Македонија беа иселени близу 87.000 македонци. По овие промени во Егејска Македонија останаа да живеат близу 250.000 македонци. Следниот потек во правец на измена на етничкиот состав беше направен во 1923 година со Лозанскиот мировен договор меѓу Турција и Грција. Со овој договор се предвидуваше задолжителна размена на население меѓу двете земји според верската припадност. Така повеќе од 40.000 македонски муслимани присилно беа иселени во Турција. Додека во 1913 година од 1.050.000 население во Егејска Македонија, само 217.000 беа грци и тоа главно населени во Кожанската област. По сите овие промени на територијата на Егејска Македонија, што настанаа по 1913 година, беа населени околу 600.000 грци, турци, караманлии, ерменци, кавкавци и други народи. На тој начин се создаде мозаик од народи и јазици, во кој се уште не преовладуваше грчкиот. Тоа ќе доведува до нови потези на грчката влада на планот на измената на етничкиот состав на населението од тој дел на Македонија. Сите овие мерки беа проследени со масовни терори и убиства, на кои можеа да им завидат и најмрачните сили во историјата на човештвото. На територијата пак на Вардарска Македонија, до 1929 година, беа населени над 24.000 колонистички семејства. Во трите дела на Македонија секојдневно по патиштата гинеа луѓе чија вина беше таа што знаеа дека се македонци. Залудни беа апелите на македонското население и на светската прогресивна јавност да запрат терорите. Се што беше македонско требаше да умре. Македонските територии беа посебни зони во кои важеа посебни закони. Така од вкупно 17.000 жандари во бивша Југославија, 12.000 беа во Македонија. Положбата на населението уште повеќе влошуваа нападите на врховистичките чети од Бугарија. Насекаде убиства, убиства, убиства и само убиства. По Првата светска војна, македонскиот народ направи историски пресврт влево, кон сојузништво со работничката класа, што беше услов и предпоставка за успешно преведување на македонското ослободително движење во чекор со историскиот прогрес. Во борбата за воспоставување на тоа нужно единство и револуционерен сојуз со работничката класа, најангажирана творечка пројава направи идеологот на македонската левица и линденецот Димо Хаџидимов. Во чест на 20 годишнината од Илинденското востание, тој ќе објави статијата Илинденското востание и поуките од него за сегашните македонски револуционери. Во неа Димов
ке даде историска поука и патогас кон правилно насочување на македонското ослободително движење и револуцијата во новите историски услови. На крајот, визионерски ќе ја предскаже иднината на слободна Македонија. Македонија го имаше својот прв Илинден придружен со крвави дни на разочарување и тешки страдања во текот на 4 век. Таа ќе го има и својот втор Илинден, но веќе при идната нова епоха на блиски погоди е ослободувањето. Тој втор Илинден е близок. Тој доаѓа. Покрај преселничките движења 20-тите и 30-тите години од овој век македонскиот народ ги запамети и по терорите и убиствата од врховизираната внатрешна македонска револуционерна организација на чело со Тодор Александров и Александар Протугеров, а од 1924 година од крвникот Иван Михајлов, кој беше во служба на бугарскиот двор. Се што беше прогресивно беше убивано од неговите слуги, како и од српските и грчките националисти. Од неговите убици исчезна најголемиот дел од серската револуционерна група. Теророт низ Македонија предизвика протести во светската јавност. Меѓу другите се огласија Анри Барбис, Алберт Ајнштајн, Сун Јат-сен и Нехру. Десет години по соборувањето на земјоделската влада на Александар Стамболиски во 1923 година во Пиринска Македонија владееше теророт на Ванчо Михајлов. Каква беше состојбата за тоа време во тој дел од Македонија? Најдобро зборува една дописка објавена во весникот Македонско дело од 25 септември 1925 година. Во неа се вели: Убиства, убиства, убиства. И ете ги вестите што со една точка и постојана последователно секојдневно пристигнуваат оттаму и што терат на секој чесен човек да му се наежи кожата. Веднаш потоа следи: Ние немаме затвори. Ние ги обиваме сите што не се со нас. Такви се циничните изјави на овој крст психопати и тие со ревноста на садисти ги применуваат тие своји изјави. Нема населено место, нема род во Петричкиот округ што не платил данок на таа смртоносна епидемија. Нема семејство кој да не оплакува знаен или незнаен гроб на некој свој близок. Македонскиот народ во Вардарска Македонија по Првата светска војна цврсто ќе сврзе својата судбина со работничката класа и комунистичката партија на Југославија. Тоа ќе го покаже уште на изборите за Конституантата во 1920 година, кога Комунистичката партија излезе како најсилна партија во Македонија со 30% од вкупниот број гласачи. Истата ориентација ја направи македонскиот народ и од Егејскиот и од Пиринскиот дел на Македонија. Комунистичките партии на сите три земји, меѓу кои беше поделена територијата на Македонија по Првата светска војна, не можеа комплетно да го согледаат целиот комплекс на македонското национално прашање. Дискусиите што се водеа по македонското прашање ќе имаат за последица Коминтерната во 30-тите години да донесе став за македонската нација, дека таа е посебна нација од српската и од бугарската. Во октомври 1925 година дојде до формирање и на ВМРО Обединета, која со помошта на трите комунистички партии требаше да израсне во масовна политичка организација на македонскиот народ за решавање на неговите национални и социјални животни прашања. Преку весниците Македонско дело и Балканска федерација, како и преку посебни публикации, ВМРО Обединета изврши големо политичко пропагандно влијание во борбата за независна Македонија и Балканска федерација, најтесно поврзана со национално-слободителното движење и со класната борба на пролетаријатот во балканските земји. Во 20-тите години од овој век, под влијание на Балканската комунистичка федерација, во која доминираше бугарското раководство, како и со подршката на Коминтерната, им беше наложена на другите две комунистички партии, југословенската и грчката, резолуцијата по македонското и тракиското прашање, според која населението во Македонија се состои од срби, бугари, грци и албанци, и покрај тоа што цела плејада бугарски комунисти се изјаснуваше во полза на македонската нација.
Така, работнически вестник во 1924 година пишуваше дека Бугарската работничка партија е единствената која отворено признава и агитира за отцепување на бугарска Македонија и за нејзино припојување кон заедничка слободна татковина. во написот Мојата дума во вестникот Македонско дело, членот на Илинденската организација Ѓорги Занков пишува дека при една средба со председателот на бугарската влада Александар Стамболиски во 1923 година, меѓу другото, тој му рекол: Кога би бил сигурен дека Петришкиот крај нема да го окупираат соседите, прогласите таму република и јас нема да ви пречам. Истакнатиот пак бугарски револуционер Васил Коларов во вестникот Балканска федерација од 1926 година пишуваше: Ние, бугарските комунисти, денеска повеќе од било кога најповеќе го признаваме правото за самоопределување на распарчениот македонски народ. И во резолуцијата донесена на советувањето на Покраинскиот комитет на Партискиот совет на Комунистичката партија на Југославија за Словенија од 22 јуни 1923 година, се велеше дека македонската нација е рамноправна со српската, хрватската и словенечката. Во прилог на оваа ориентација се залагаше и словенечкиот марксистички теоретичар Драгутин Густинчич, како и Хенрих Тума, која истакна македонската посебност уште во 1913 година. Забележително беше дејствувањето на тој план и на македонските комунисти и на секретарот на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија Стефан Поп Иванов. По налог на Комунистичката партија на Југославија во 1924 година Коста Новаковиќ, откако дојде во Македонија, ја објави брошурата Македонија на македонците, земјата на земјоделците, во која македонците се признати како посебен народ. Тој пишуваше: Јас сметам дека секој народ, па и македонскиот, треба да добие право на самоопределување. Дека македонското население е национално поробено и дека единственото решение кое се наметнува е Македонија да добие самостојност и да стане врска со другите балкански народи. Комунистичката партија на Југославија на четвртата земска конференција во 1934 година ќе донесе историска одлука во рамките на партијата во блиска иднина да се формира Комунистичка партија на Македонија. Ваквиот став на партијата по македонското национално прашање ќе дејствува мобилизаторски врз широките маси на македонскиот народ, кој партијата уште посилно ќе ја прегрне како своја и единствена. Во текот на 1936 година, по иницијатива на македонските студенти од Загреб, ќе дојде до формирање на македонското народно движење МАНАПО, организација што се бореше за национална слобода и рамноправност на македонскиот народ во рамките на Југославија, која би била преобразена како федеративна државна заедница. За популаризирање на идеите на МАНАПО многу придонесоа Сдруженијата на македонските студенти Вардар од Загреб и Белград преку приредби, предавања за националното прашање и летоците што ги растураа. На повиците на МАНАПО и на Комунистичката партија на Југославија голем број македонци притекнаа на помош на Шпанската република, а многумина од нив ги оставија своите коски на шпанската земја. Непосредно пред Втората светска војна дојде до оживување на литературата на народен јазик. Се јавуваат повеќе стихозбирки на македонски јазик. Нема ли бел ден, нема ли ден да е над деновите, ден да е на аргатите, ден сонце вишен високо, ден море ширен широко. Сонце да запре, да стои и времето зачудено. Првата збирка песни на македонски јазик во вардарскиот дел беше Бели мугри од Коста Солев Рацин, потоа Молскавици и Пеш по светот од Коле Неделковски и други. Отрајте, трајте, тирани недни. Доста се тие лаги и злоба, пак косен глас од устите гадни над мојот народ у секоја доба. Дете веќе векови цели пишка и стенка од волци гости,
za brata vijat koji da go deli, za da mu gloda suvite koski. Pa neka sega sam da si reši so svoje volja sudba i seva. U život odjednaš sam da se teši, da izdigne slavno svoj rod bez vreva. Tašari pirin družno da viknat rodnata pesna v nebesa temni i burni od Egej na vek da pliska teški od glasno novite himni. Među двете светски војни и драмската литература од македонски автори доживува импозантен развој. Во 1928 година во новоотворената театарска зграда во Скопје изведена на македонски јазик комедијата Бегалка од Васил Илјовски, потоа Чорбаџите Одос од истиот автор, па драмите на Антон Панов Печалбари, Парите со Тепувачка, Антица и други. Македонската посебно се афирмираше и преку обичаите и хоровите и културно-уметничките друштва. Иако под посебни мерки на терор, Комунистичката партија на Југославија во вардарскиот дел на Македонија по 6-јануарската диктатура од 1929 година се повеќе ги затврстуваше своите позиции сред македонските маси. Преку многобројните списанија, како Наша реч, Искра и други, се посочуваше излезот од националното и социјалното робство на македонскиот народ. Грчката комунистичка партија, која како и бугарската беше оптоварена со национализмот, македонското прашање го прикриваше под превезот на некоја непопуларност сред грците да се откажат од Егејска Македонија, откако грчките буржоаски влади по Првата светска војна извршија големи демографски промени на овие македонски простори во корист на грчката националност. По 1934 година, во рамките на решението на Коминтерната за признавање на посебноста на македонската нација, беше остварена посебна соработка меѓу Комунистичката партија на Грција и ВМРО Обединета и беа постигнати значајни резултати на планот на афирмацијата на македонската посебност. Меѓутоа, диктатурата на Метаксас во 1936 година донесе невидени зверства врз грчките прогресивни сили, а особено врз македонското население. Затворите по пустите острови беа гробници за македонскиот народ. Во втората половина на 30-тите години, Комунистичката партија на Грција ќе го признае македонското национално малцинство во Грција, со тоа што се залагаше за негова рамноправност во рамките на грчката држава. Во април 1936 година, во грчкиот парламент, шефот на парламентарната група на Комунистичката партија на Грција, Стелиос Склавенас, ке рече: Оној кој поминал низ Македонија го почувствувал особениот притисок кој се врши против македонците. Правото да имаат своји училишта, да го употребуваат македонскиот јазик и своите обичаи им е строго забрането. Ваквата ситуација го тера македонското население да се организира и да води борба за извојување на тие права, што ние не можеме, а да не им ги поддржиме. Победниците на големата војна и друштвото на народите го прокламира правото на потиснатите националности да се самоопределат. Ова право наполно го признаваме и за македонската нација. Пулјопулос, водачот на мнозинството во партијата во 20-тите години во 1940 година во затворот во Акронавплија, ке напише: Кој не го признава постоењето на македонската нација во Грчка, Бугарска и Српска Македонија во минатото и денес, тој без друго е лакеј на буржуазијата.
Među dvete svetski vojni so svojte povici do narodot od trite dela na Makedonija VMRO obedineta postojano kažuvaše deka Makedoncite se posebna nacija. Posebната nacionalna komponenta, što beše istakната v 1934 godina, i otvoreното поставување на признавањето на посебноста на македонската национална индивидуалност, направи пресврт во дејноста на ВМРО обединета во Пиринскиот крај и револуционизирањето на македонските маси. За истата цел, многу придонесоа исписанијата Македонски вести, Македонска земја и многу други. Во 1934 година во поздравното писмо до Македонскиот народен сојуз во Америка познатиот комунист Ѓорги Димитров порачуваше: Само заедничка револуционерна борба на македонскиот народ во најтесен сојуз со работниците и селаните во Југославија, Бугарија и Грција може да доведе до победа на македонската ослободителна револуција. Истата 1934 година Васил Ивановски Бистришки ја објави студијата "Зошто ние македонците сме посебна нација", во која аргументирано ја докажува посебноста на македонската нација. Група македонци во 1936 година во Софија во повикот до македонската емиграција и до честните бугари по повод судењето на повеќе дејци на ВМРО обединета истакнуваше: Софија им суди на македонците затоа што имаат смелост да кажат дека се македонци. Во истата 1936 година Бугарската работничка партија во една декларација бараше населението од Пиринскиот крај да се признае како македонско национално малцинство, да има своји школи и црква, што ќе бидат рамноправни со бугарските. Во 1938 година во книгата "Македонските словени" Ангел Динев ќе го проследи историскиот развој на македонската национална мисла и раѓањето на македонската нација. Во книгата пак "Преродбата на Македонија и Илинденското востание", македонскиот публицист од Горна Џумаја Коста Веселинов направи прв сериозен обид да се постави прашањето на македонската преродба како чин на изразита самобитност и аргументирано да се отфрлат фалсификаторските присвојувања на највидните македонски преродбеници. Во Софија во 1938 година беше формиран македонски литературен кружок, чии членови беа Вапцаров, Попов, Абаджиев, Митрев и други. Во овој кружок се третира проблемите околу изградувањето на македонската национална култура и особеностите на македонскиот литературен јазик. Априлската катастрофа, што ја доживеа стара Југославија, а потоа и Грција, доведе до нова поделба на Македонија. Овој пат меѓу Бугарија, Германија и Италија за сметка на голема Албанија. И пак, засилени мерки на асимилација, овој пат и од албанска страна. Нови страдања, плjačкосувања, убиства и невидени зверства над намачениот македонски народ. Ослободителите во Македонија отворија 800 основни бугарски училишта, 160 прогимназии, 10 полни и 7 неполни гимназии и други ниши и средни училишта. Не изостана и бугарската црква. Таа испрати 280 свештеници да го избистрат бугарскиот ум во Македонија. Но бугарските учители јавуваа: Македонските селани не се заинтересирани за бугарските училишта, ги бойкотираат бугарските учители, не им даваат нужно сместување, храна и други потреби. Окупацијата на Македонија Бугарската работничка партија комунисти ја прогласи за ослободување и скоро сето време на војната се мешаше во работите на партиските организации и ги наговараше македонските комунисти дека не е време за востание. Едно време Бугарската партија, користејќи го тогашниот секретар на Покраинскиот комитет Методија Шаторов Шарло, ја приклучи македонската партиска организација кон себе, раководејќи се од паролата "Една држава, една партија". Но овој пат
Makedonskiot narod poučen od minatото ги насети непријателските намери и се придружи кон борбата на другите југословенски народи и народности, одзивајќи се на повикот на Комунистичката партија на Југославија и на Јосип Броз Тито за борба за извојување на својата национална и социјална слобода. Следеа крвавите епопеи на Извор, Пресека, Кленоец, Богомила и многу други. И во 4-годишната крвава борба во Народно-ослободителната војна, македонскиот народ од Вардарскиот дел на Македонија извојува полна слобода и афирмација на македонскиот народ. Со решенијата на второто заседание на антифашистичкото собрание на Народното ослободување на Југославија во 1943 година и на првото заседание на АСНОМ, Македонија беше една од федералните единици на нова Титова Југославија. Со крвта на своите најдобри синови и керки, македонскиот народ придонесе да се искове братството и единството и рамноправноста на југословенските народи и народности. Уште во текот на војната низ многобројните партиски документи се истакнуваше моментот со оружје в рака да се извојува македонската национална и социјална слобода. Во 1943 година беше формирана и Комунистичката партија на Македонија, а на Илинден 1944 година во манастирот Прохор Пчински беа удрени темелите на македонската држава во демократска федеративна Југославија. АСНОМ се конституира во врховно законодавно и исполнително представничко тело на Македонија и македонската држава како рамноправна федерална единица во федеративна демократска Југославија. Македонскиот јазик стана службен јазик во македонската држава. Во македонската држава како службен јазик се воведува народниот македонски јазик. Срцата на македонците трепереа од радост и среќа. Најпосле, идеалите на безбројната плејада борци за македонска слобода беа остварени, но, за жал, само во дел од Македонија. Иако и македонците од Пиринскиот и од Егејскиот дел на Македонија несебично се вклучија во антифашистичката борба во рамките на комунистичките партии Новие земји и дадоа огромен придонес во победата над фашизмот во тие земји, сепак не се здобија со национални права. Природен беше стремежот на македонскиот народ за обединување. Така во првите повоени години во Пиринска Македонија се признаваше македонската нација. Во почетокот, Отечествено-фронтовска Бугарија стави крај на долговековниот бугарски национализам, крај на фикцијата Голема Бугарија. Македонија престана да биде јаболко на раздорот на Балканот, но не целосно и не за секогаш, како што порачуваше Ѓорги Димитров. Во писмото до Јосип Броз Тито од 2 ноември 1944 година, Бугарската работничка партија Комунисти го поздрави формирањето на македонската држава во рамките на нова Југославија. Се признаваше постоењето на македонската нација и бугарските комунисти се обрзуваат дека ќе направат се македонскиот народ од Пиринска Македонија да го подготват за остварување на неговиот идеал за заедничко живење во рамките на Народна република Македонија. Во весниците Работническо дело и Пиринско дело се јавуваа написи на видни бугарски и македонски дејци,
во кој се исправаа бугарските фалсификати за македонската историја. Во пописот од 1946 година на пиринските македонци беше дозволено да се изјаснат како македонци. Во тие рамки, со резолуцијата на 10-тиот проширен пленум на Бугарската работничка партија Комунисти, беше воспоставена и културна автономија во Пиринска Македонија. Во учебната 1947-48 година, во училиштата во Пиринскиот крај се учеше македонски јазик и македонска историја. Постоеше македонски областен театар во Горна Џумаја и многу книжарници. Но текот на работите ги запре фамозната резолуција на Информбирото во 1948 година. За подоцна, по 1956 година, кога во пописот 187.000 луѓе од Пиринска Македонија се изјаснија како македонци, да не се признава македонското национално малцинство во Бугарија, па дури целосно да се негира постоењето на македонската нација. Овој негаторски став е присутен и кај денешното бугарско раководство. За разлика од Пиринскиот крај, во Егејска Македонија по Втората светска војна, во која масовно учествуваше и македонското население, изби граѓанската војна во Грција. Македонските маси беа на страната на Комунистичката партија, а таа, Комунистичката партија на Грција, за време на војната постојано го менуваше ставот по македонското национално прашање. Според потребите на фронтот, час го признаваше, час не. Во граѓанската војна на страната на Демократската армија на Грција учествуваа над 30.000 македонци, од кои над 6.000 загинаа во крвавите бањи на Грамос, Вич, Малимади и насекаде низ Грција, а над 60.000 по поразот на Демократската армија беа принудени да ја напуштат Егејска Македонија. Во своите настапувања, монархофашистите го тероризираа и го протеруваа македонското население. И по војната сите грчки влади, без разлика на нивната боја, го продолжија теророт и асимилацијата на македонското население и тоа трае до денешните дни. Во Социјалистичка република Македонија, во рамките на збратимената заедница на југословенските народи и народности на Социјалистичка федеративна република Југославија, македонскиот народ веќе 43 години доживува национална афирмација и сестран слободен развој и растеж. Како резултат на огромните постигања во сите области од животот, во 1967 година беше формирана и Македонската академија на науките и уметностите, како врвна научна институција во републиката. Истата, 1967 година, на 200 годишнината од укинувањето, беше обновена и Охридската архиепископија како самостојна црква на македонскиот народ. И по векови поробеност и непризнавање пред македонската нација, веќе 43 години стојат отворени перспективите за вклучување на македонската културна традиција во современите светски токови. Постоењето на македонската нација е непобитен факт, а незиното негирање денес ја слепило кај владеечките кругови во соседните земји и нивно посакување да се врати тркалото на историјата. Од времето на нивното оперирање, од тоа слепило ке зависи и моментот кога Македонија од постојано место на раздор на Балканот ќе стане обединувачка алка меѓу балканските народи.